По серијата контролни натпревари во пресрет на новото првенство, Соколов е во завршна фаза на тренинзи кои треба да ја одржат формата до првиот дуел кој се игра на 8 септември на стадионот Никола Мантов во Кочани, каде гостува екипата на Работник од Лозово. Жолто-сините немаат проблеми со повредените фудбалери, што значи дека тренерите имаат слатки маки од расположливите 26 да ги изберат најспремните. Точно една недела пред првата првенствена средба екипата е издефинирана, што е значаен предуслов кон исполнување на планот на највисок пласман кој води во второлигашка конкуренција. Дека на најавената реорганизација на втората лига осоговци гледаат шанса која не смее да се испушти, зборуваат засилувањата ангажирани ова лето, меѓу кои се Игор Тодоров од Свети Николе, Витан Јанев и Глигор Николов од Плачковица од Радовиш, Кристијан Блажев од Миравци и повратниците Андреј Коцевски, Трајче Георгиев и Виктор Димитров. Притоа организациски клубот е поставен на здрави нозе, што дава гаранции дека ќе се работи на исполнувањето на зацртаната цел.